Првите философски идеи се појавиле во мугрите на цивилизацијата. Изворите на философијата се наоѓаат во човекот. Философијата кај човекот ја изразува неговата желба попродлабочено да проникне во реалноста, произлезена од неговите научни толкувања на појавите и настаните. Првично, човекот зборувал за светот митолошки, објаснувајќи ги нештата со надприродни сили кои имаат свои цели и намери независни од човекот. Митологијата била заменета со рационално објаснување, што претставувало раѓање на философијата. Философијата во светот започнала во Индија 1500 години пред нашата ера, со религиозни текстови Веди и Упанишади, како завршни делови на Ведите. Персија, 9 век пред нашата ера, со претставник Заратустра. Неговото учење било дека во светот се борат две сили, доброто и злото. Кина, со Конфучи, потоа Лао Це, чие учење е учењето за Тао како основен кинески поим за смислата на живеење. Античка Грција, со најсилно влијание на западната мисла и развитокот на науката и вкупните светски движења.